Општина Новаци оваа 2017 година ќе реализира голем број проекти, сѐ со цел подобрување на условите на живот за граѓаните, како и општината од рурална да прерасне во урбана заедница. Освен трите значајни капитални проекти во вредност од над 80 милиони евра за префрлање на хидросистемот Срежево преку река Црна, со кој ќе се овозможи наводнување на 3000 хектари обработливо земјиште во Пелагонискиот регион, спроведувањето на топлификација Битола Новаци Могила од рек Битола, како и проектот за управување со отпад во Пелагонискиот регион. Предвидени се голем број проекти кои треба да обезбедат уште поквалитетни услови за живот и стопанисување во општината. Планирана е изградба и на регионалниот пат Рапеш Старавина, чиј буџет изнесува 390.000 евра. Асфалтирање и одржување на улици во сите населени места, изградба на водовод во село Мегленци, вредност 3 милиони денари, и реконструкција на водоводот Пет чешми во селата Старавина, Зовиќ, Градешница и Будимирци. Изградба на мини акумулации во селата Брод, Арматуш, Грумази, Орле, Долно Орехово, Мегленци, Маково, Рапеш, Старавина и Тепавци. Изградба на канализациони мрежи во Добромири, Бач, Рибарци, Гермијан. Исто така, оваа 2017 година во општина Новаци ќе бидат изградени и детски паркови во Новаци, Рибарци, Добромири, Бач и Гермијан, ракометно игралиште во Долно Агларци, кошаркарско игралиште во Новаци. Планирано е изградба на заштитен зелен појас и акции за пошумување околу рек, а исто така планирано е да се изработи и проект за конзервација на црквата Свети Спас во село Чебрен. Како и досега, ќе продолжиме со поддржување на разни културни манифестации, културно лето, етно свадба, џип турнеја и поддршка на спортските активности во општина Новаци, за што се планирани средства од 4 милиони денари. Ќе продолжиме и понатаму со урбанизација и изработка на урбанистички планови за поголеми населени места на територијата на општина Новаци. За чистење на дивите депонии, планирано ни е од буџетот на општина Новаци да издвоиме околу 700.000 денари. Ќе се продолжи со политиката за поддршка на земјоделието преку исплата на субвенции согласно календарот за субвенции. Започнати проекти во општина Новаци, а кои се очекува да бидат завршени до крајот на годината, се реализација на проектот Купи куќа за млади, отворање рурална амбуланта во селото Бач, реконструкција на рекреативниот парк на реката Коњарка, како и доделување грантови за велосипеди.